Денешниот празник треба да не сплотува, а Курбан Байрам ја доловува смислата за концептот «Ден на општество за сите», порача премиерот Зоран Заев од Скопско Арачиново. Пред централната џамија го пречекаа на собраните граѓани, на кои им го честиташе празникот. Посетата за Рачиновци била од големо значење. Ова била прва ваква посета за големиот верски празник. Дозволете, еве овде од Рачиново, на сите граѓани со муслиманска вероисповед, да им го честитам големиот празник Курбан Байрам. Празник кој што значи солидарност, празник кој што значи хуманост, празник кој што значи помош кон сите други кои што се околу нас. Добрината кон другиот, добрината кон различниот, добрината кон она која што го очекуваат и Господ и граѓаните од нас. Верувам дека ќе биде водилка на сите нас граѓаните да ја изградиме Македонија, да биде земја за сите. Едно општество за сите. Честит празник Курбан Байрам до сите граѓани од муслиманска вероисповед. Рано утринава Заев присуствуваше на молитва во Мустафа Пашината џамија. На утрински молитви за Курбан Байрам присуствуваше неговиот предходник Никола Груевски, откаде често упатуваше пораки за единство и меѓусебно почитување како основа за напредок и општ развој на државата. Денеска Груевски со соопштение порача дека вредностите на толеранција, разбирање и меѓусебна помош се доказ за богатството на нашето мултикултурно и мултиконфесионално општество, градено низ годините. Со празникот Курбан Байрам се крунисува џилакот, петиот темел на исламот, доказ за солидарност и благосостојба.